5 дена техничката министерка за труд и социјална работа Фросина Ременски ги игнорира одлуките на Управниот суд да ги врати разрешените директори на центрите за социјална работа. Дополнителниот заменик министер Диме Спасов вели дека уште во средата се пристигнати одлуките на судот со кои се отфрлаат жалбите на Ременски и со тоа времените мерки изречени од судот стануваат правосилни. Незаконски преку ног без да им се образложи на лицата кои што се разрешени за причините поради кои што се сменети и од друга страна беа поставени партиски кадри од страна на техничката министерка Ременски покрена втужби пред Управниот суд за незаконско работење и прекршување на административните процедури со предлог за решенија за времени мерки со кои што судот ќе ги стави вон сила овие незаконски разрешувања се донесување на правосилна судска одлука. Овие предлози беа прифатени од страна на Управниот суд, беа донесени времени мерки, техничката министерка поднесе жалби против истите до Вишиот Управен суд. Во средата ги добивме одлуките на Вишиот Управен суд со кои што се отфрлаат жалбите и со тоа овие времени мерки стануваат правосилни. Спасов подсетува дека неизвршувањето на судските одлуки е кривично дело и представува непочитување на законите и судот. Тој вели дека ваквата состојба во Министерството создава застој во исплатите кон граѓаните, но и реализацијата на проектите за социјална и детска заштита, што според него представува директен удар во граѓаните. Вчера и дополнителниот заменик министер за внатрешни работи го повика министерот Оливер Спасовски да ги почитува вкупно 29 судски одлуки кои се однесуваат на незаконските разрешувања во МВР. После воведувањето на времената мерка ги игнорираше овие судски одлуки, продолжи со промените, продолжи со незаконски распоредувања и тоа се распоредување кои во прецепцијата на секој професионалец во Министерството за внатрешни работи е јасно и недвосмислено јасно дека е политички мотивирано, дека тоа се познати активисти на Социјалдемократскиот сојуз кои во својата работна кариера не направиле ништо посебно на професионален план. Со оглед на тоа дека ќе имаме правосилност, задолжително е спроведувањето на судската одлука и се надевам и очекувам Оливер Спасовски да има доблез да ги коригира своите незаконски одлуки. Иако Чавков и Спасов ги известија вработените дека треба да се изврши прво предавање на работните простори, материјално-техничките средства и документацијата, техничките министри Ременски и Спасовски за време на гостувањата во Канал 5 негираа дека имаат намера да ги спроведат судските одлуки, иако се свесни дека со тоа го прекршуваат кривичниот законик. Управниот суд вели се забранува постапување на министерот по одредени конкретни решенија до правосилноста на тужбата. Значи, постапката по тужба се уште не е завршена. Овој министер ќе ги почитува одлуките, меѓутоа ќе ја цени и одговорноста и на тужителот, меѓутоа и на сите оние кои што ги застапува во оваа постапка за која што ниту е надлежен судот да постапува, а ниту пак е надлежен тужителот да ги застапува истите овие луѓе кои што сметаа дека им е ускратено некое право. Управните постапки се водат за конкретни акти, тој и тие не важат за сите други акти кои што се понатаму и така натаму. Најважната работа е дека ова Министерство за внатрешни работи мора да доживее професионализација. Но почитувате ли вие управниот суд? Партизација, апсолутно сите судови во Република Македонија и нивните судски одлуки ги почитувам. Согласно членот 377 од Законот за неизвршување на судска одлука се предвидува затворска казна од 3 па до 10 години, доколку со ваквото кривично дело се предизвика потешка повреда на правата или значителна имотна штета.